Добре, криптоентузијасти. Како канал учиме дека оние кои што ни помагаат многу со работата, кои што ни постојано ни помагаат со содржините, ни праќаат нови содржини или информации кои што да речем не сме ги затекнале во моментот, заслужуваат од време на време да добиете соодветна, да речем, награда од нашиот канал, а што повеќе ако не едукација која што нив им е, да речем, битна во моментот, па така и еден од оние кои што навистина помага на нашиот канал највеќе, Боба Досев. Во негова чест, еве, например, ќе направиме видео за VeChain, затоа што тоа е еден од неговите омилени коини, така да ова е едно наше истражување во однос со тоа кој е VeChain блокчейнот, каква е неговата предност, кои се неговите карактеристики и слично. Со тоа што нели ова е генерално за тоа што моментално се случува ново со VeChain, сето оно што можеме да го најдеме во оваа ситуација, така да напрво ќе направиме нормално една генерална анализа и објаснување што уствари представува VeChain, за потоа да навлеземе во техничка анализа на кратко и да навлезе во неговите нови партнерства и сето оно што моментално се очекува во следниот bull market од овој коин, со тоа што станува збор за 34-то место поред на ова е според CoinGecko. Како што кажавме, постојано користиме CoinGecko, затоа што истиот е многу поверодостоен за разлика од CoinMarketCap, кој што е директно поседуван од Binance. CoinGecko за разлика од тоа представува неутрална платформа која што нема, да речем, ниту една од овие кои не ја плаќаат, затоа и нема потреба да биде пристрасна, така да затоа ја користиме CoinGecko, чисто да имате превид зошто. Значи 34-то место исто има дојдено и до топ 10, но генерално е еден од оние кои што се најстари коини на пазарот и како таков е еден од оние кои што има многу уникатна real life значи употреба, со тоа што за разлика од многу од блокчейните, на вистина овој блокчейн е многу користен и тоа од големи корпорации. Ќе разговараме околу тоа малку подоцна. Сега прво ќе поразговараме со тоа каде се наоѓа на самата листа, со тоа што можеме да видиме дека VeChain самиот по себе е на доста ниска вредност. Значи, докато го погледнеме од претходниот all-time high, ќе погледнеме нели понатаму, значи максимално што има достигнато е негде околу 25-26 центи. Значи, тоа го гледавме, тоа беше у претходниот bull market 2021 година, тоа што моментално е на многу мала вредност, разлика од претходната, нормално, и како и оние кои што навистина мене ми се допаѓаат, има max supply, значи не е да се произведува постојано, тука е max supply од 86,7 милиони, фактички билиони, 86,7 билиони токени, со тоа што 72,5 од овие се веќе во употреба, значи има само пак отприлика негде околу 10 или помалку од 10%, кои што не се пуштени се уште во употреба, како што разговаравме и за слична ситуација која што беше со Polygon Matic. Значи и ова е добра ситуација во која што поголемиот дел од токените веќе се пуштени во употреба, со тоа што оваа мала сума, да речем незначителна 1/10 и да се пушти нема да направи толку голема промена на самата цена на VeChain, што е многу битно и се пушта постепено со оглед на фактот дека VeChain има исто така POS тип на блокчейн, односно Proof of Stake, со тоа што неговиот точно се нарекува Proof of Authority, но само за момент ќе навлеземе и во тој дел. Значи, самиот VeChain првенствено потекнува од Sunny Lu, кој што е претходен, тоа е фактички Chief Information Officer на Louis Vuitton Кина, со тоа што истиот престанува да работи за оваа огромна корпорација во Кина и во 2015 година го започнува овој проект на VeChain, кој што за цел има, значи главната цел на VeChain е транспорт. Значи транспорт кој што фактички, значи првенствено било транспорт и логистика, но сега моментално опфаќа многу повеќе од тоа, зашто ќе поразговараме нели кога ќе дојдеме до тој дел на неговата цел. Сега моментално само ќе поразговараме првиот дел барем, значи како започнал, каде започнал и слично, со тоа што на почетокот, значи во 2018 година, пред 2018, од 2015 до 2018 е дел од Ethereum, односно ERC20 токен, за во 2018 година да формира свој блокчейн, тоа е Vitor, значи сте слушнале, тоа е неговиот втор токен, кој што представува енергија, фактички оној кој што е токен за да ги финансира транзакциите на оваа. Фактички целата мрежа се нарекува VeChain Tor,
ама VTOR е самиот токен. Значи ќе поразговараме за тоа малку подоцна, како и за се друго. Значи VTHO или VTOR е вториот токен, а VET е првиот токен. Со тоа што во 2018 година конечно прави свој блокчейн, кој што како таков се карактеризира со работка исклучиво со компании. Со тоа што знаете и сами дека во денешно време, во ова ново време во кое што транспортот е многу битна работа, посебно кога станува збор за купо-продажба, значи исклучива многу битна вредност на VET е тоа што се занимава со комплицирани ланци на транспорт низ целиот свет. Значи тоа е неговата главна примена која што се обидува да ја пополни во светот, а знаеме дека тоа е многу потребно и како блокчейн технологија тој не е единствен, туку е најголемиот. Другите кои не се ни блиску до тоа колку е голем VeChain во овој сектор, со тоа што главно, ако мене ме прашувате, главниот проблем кој што го имаше VeChain во почетокот на претходниот bull market е тоа што истиот буквално како да ви кажам, неговата технологија беше многу неприменлива со оглед на фактот дека станува збор за пост-ковид свет во кој што ваквите ланци на транспорт беа комплетно блокирани, ако се сеќавате и сами. И наеднаш вие уствари имате блокчейн кој што работи исклучиво со решавање на овој проблем на транспорт, а транспортот низ целиот свет е крајно блокиран. Така да, колку и да се трудите, едноставно, без разлика колку е добар вашиот блокчейн, ако не постојат опции со кои што може да организирате транспорт, нормално дека нема и вашиот блокчейн да работи како што треба. Така да во оваа ситуација беше многу тешко да се развие и затоа и го разбирам и верувам дека главната причина поради која што не постигна многу подобра цена во претходниот bull market беше тоа. Станува збор за се уште не беше ни пост-ковид, некои држави се уште беа длабоко во ковид, кога имавме bull market од 2020-2021 година, а ово е буквално блокчейн за генерално за транспорт. Сега, значи самата платформа, односно VTOR, значи фактички затоа што и самиот сега има своја платформа која што е POA, значи тоа е некоја врста на Proof of Stake, која што се нарекува Proof of Authority. Proof of Authority се нарекува затоа што нодовите кои што се формираат на оваа мрежа може да се формираат само ако и другите нодови кои што веќе постојат ги одобрат. Затоа и фактички со тоа што им се дава authority да работат, значи се нарекуваат Proof of Authority. Значи тоа е основната работа, поради која што се нарекува POA, но генерално станува збор за Proof of Stake тип на блокчейн, кој што, нели, овие разликата која што гледате овдека во токени, представува награда за оние кои што имаат нодови, а интересна работа околу тоа е дека, ако погледнете white paper-от, само момент да го најдеме точно white paper-от, значи вака, POA или white paper на самиот VeChain може да го најдете на нивната страна, моментално не се на POA 1.0, туку се на POA 2.0, со тоа што направија апгрейд на основниот блокчейн механизам, со тоа што основата е, значи се уште запазена, односно откако ќе се даде авторизација од останатите нодови на нов нод, без разлика на тоа колку е голем, истите се значи со исти права. Значи разликата помеѓу да речем POA на VeChain и POS на останатите блокчейни е тоа што овдека нема никаква потреба, или POW, например, од надпревар помеѓу блокчейните, односно помеѓу нодовите, или пак појака, да речем, техника, односно појак хардвер, со цел да ги победите останатите играчи и да го добиете правото да запишете трансакција. Овдека, значи самиот блокчейн POA, односно Proof of Authority, има механизам со кој што подеднакво и гледа без разлика каков тип на компјутер имате или мајнер, или без разлика колку е голем вашиот нод. Значи сите се гледаат подеднакво и сите имаат подеднакво право да запишат трансакција. Повеќе околу ова, ако одидете на VeChain страната и ако најдете VeChain Tor блокчейн на второто место, овдека има линк каде што може да погледнете како точно изгледа сето ова. Сега јас нема да навлегувам затоа што ова е многу суопарен дел и верувам дека многу од вас не се заинтересирани за тоа. Сите оние кои сакаат да го погледнат како изгледа точно овој механизам на POA и како функционира, може да го погледнат овде. Значи како што кажавме VeChain.org, тоа е нивниот white paper каде што на втората точка за VeChain Tor блокчейн, значи нивниот блокчейн, може да отидете и да го најдете ова во детали, за оние кои што се по-детално заинтересирани за тоа како функционира.
Со тоа што основата што треба да знаеме за останатите, кои што да речем имаат причина, имаат потреба само да знаат точно како функционира, значи на самата мрежа на VeChain Tor, вие имате VTHO коини кои што представуваат коини за газ, односно ова се коини кои што вие ги давате при секоја трансакција и вет кои што ствари представуваат коини кои што ја транспортираат вредноста која што ја има моментално во овие коини. И сега разликата е, вие не може да транспортирате вет додека немате VTHO токени, тоест коини на овој блокчейн. Така да вие мора да ги имате двата паралелно со цел да може да направите трансакција. Тоа е многу битно, запамтете го. Така да ако имате вет, треба да купите и VTHO токени или пак треба самиот вет да го ставите на стейкинг, а многу од платформите, да речем менувачници или самите wallet-и даваат опција за стейкинг на вет, каде што стейкингот на вет ви носи VTHO. Запамтете го тоа, значи не добивате вет кога стейкате, туку добивате VTHO коини кои што се користат како коини за трансакција на вет. Исто така многу барени со оглед на фактот дека вет самиот блокчейн по себе не може да функционира доколку немате VTHO коини. Сега, идејата на вет, значи мораме прво да разбереме што точно истиот цели. Замислете дека вие сте една голема корпорација, како што се на пример, прост пример, значи истиот има многу партнери, значи многу партнери, но сега во оваа ситуација нас наједноставно би било да објасниме доколку станува збор за некој од ритейл сектор, како што е Walmart. Значи понатаму ќе разговараме и за Walmart моментално каква е неговата улога, но замислете Walmart, значи самиот по себе е американска компанија која што моментално има представништво и во Кина. Значи VeChain моментално е главниот блокчейн провайдер на Walmart во Кина. Со тоа што замислете дека Walmart од Америка производството треба да го донесе во Кина, каде што треба да го продаде. Значи VeChain како блокчейн ви нуди многу различни типови на користење на неговиот блокчейн кога станува збор за еден supply chain. Значи во оваа ситуација целата корпорација Walmart е supply chain, каде што VeChain, значи да речеме конкретно било кој од овие продукти, добива VID, односно тоа е соодветен код на идентификација по кој што вие точно може да направите целосна статистика и целосен тракинг на тоа каде се наоѓа овој предмет во моментот. Со тоа што буквално целиот процес од нарачка, значи преку интеракција со клиентите во однос на самата нарачка нормално, до customer care, преку значи и дури ова го прават. Значи anti-counterfeiting and disposal, со тоа што секој од овие айтеми има свој идентификационен број, не може да направите копија затоа што нема да го има идентификационен број и е надвор од овој систем и во секој момент значи се врши тракинг на целата пратка која што тргнала да речеме преку нарачка од Америка до гледате, значи буквално до другата страна track and trace преку транспорт низ целиот свет до самата продавница кај што треба да се продаде или до оној кој што го нарачал сето тоа. Значи преку ваков тип на софистициран механизам, со тоа ова би било доколку ја синхронизирате целата ваша инфраструктура преку VeChain, кој што во секој време може да ви даде и статистика и тракинг на се што се случува во вашиот, значи буквално во целата оваа корпорација, како што кажеме, затоа што ова е глобална корпорација која што моментално работи на многу поголема територија, да речеме, од една држава и затоа потребно вие да имате еден целосен увид за тоа каде ви се наоѓа стоката, каков тип на стока се наоѓа во кој момент, со тоа што дополнително дури и продукцијата се прави тракинг на продукција, со тоа што дошле до тој момент што, значи моментално верувале или не, значи производители на марихуана моментално го користат VeChain со цел буквално да се знае колку seeds, значи колку семења се посадени, каков тип на семења се посадени, каков напредок имаат, целата оваа статистика ја прават преку VeChain, значи во оние држави каде што тоа е легално зборуваме. Сега, вие значи не мора да го имате VeChain за целата оваа корпоративна, да речем, поставеност на вашата компанија. Некои од него користат само за одредени сегменти, како на пример во оваа ситуација. Значи на крајот ќе разговараме за еден посебен блокчейн кој што се нарекува, само момент, да ќе ви покажам пример сега зборуваме, ќе поразговараме подетално подоцна, Orbeon кој што моментално се занимава со уникатноста, значи уникатноста на одредени пример уметнички дела, кои што нивната уникатност се
буквално се води како евиденција од овој тип на блокчейн, кој што во исто време се наоѓа на екосистемот на VeChain. Значи, VeChain го овозможува овој тип на технологија, кој што се директно применува преку таков тип на блокчейн, како што го нарековме овој коин, дополнително. Например, имате следна ситуација во која што Рено е еден од партнерите на VeChain, она се примери кои што, например, ги знам, каде што Рено го користи VeChain за правење на дигитален прирачник за целата кола. Значи, буквално за секаков вид на дел кој што е потребен за колата, за поправка на колата, сето тоа е направено во VeChain и овој прирачник е уникатен и не може да биде променет на никаков начин и значи оние кои што моментално вршат поправката на колата мора да се водат директно по овој прирачник, затоа што истиот е непроменлив и мора да, значи тоа е фактички поентата на дигиталното добро, да биде уникатно и да не може на никаков начин да биде променето од, да речем, лоши актери. Така. Следна интересна работа која што значи ова го имам спомнато во претходните видеа за VeChain ако сте го гледале. Значи, кога станува збор за тракинг на добра, ама зборуваме за она софистициран тракинг на добра, кога станува збор за многу скапи добра. Значи, собственикот на VeChain не е собственикот, туку Сани Лу кој што го креира овој блокчейн, значи потекнува од компанија, нели, Louis Vuitton, која што како таква работи со high-end стока, која што е доста скапа. И он поради ваков тип на потреба, каде што вие во денешно време скоро и да немате соодветен софтвер кој што може да врши не само тракинг, туку во исто време замислете вие да пратите некоја уметничка слика, која што да речеме има голема вредност. И сега истава треба да стигне од Европа во Австралија. Вие сакате во секој момент да знаете каде се наоѓа и дали е соодветно заштитена, затоа што знаете и сами дека одредени добра многу лошо им влијае ако се изложени на несоодветна температура или светлина или што и да е. Така да во оваа ситуација VeChain како блокчейн може да биде прилагоден да врши не само тракинг на нивната геопозиција точно во секој момент, туку и дали е доволно суво место да каде што се наоѓаат постојано, дали е доволно, да речем, светло или темно во однос на тоа што вие транспортирате. Значи се со цел вашето добро не само да биде да знаете каде се наоѓа, туку и дали во секое време е безбедно од однос на оние природни појави кои што може да се случат. Така да, значи до толку софистициран блокчейн кој што може да се прилагоди за секој сегмент од една, да речем, ланец на трговија, на транспорт или што и да ви е потребно. Дури до статистика која што ви е потребна и за самата компанија од типот на HR и слично, сето тоа може да го користите VeChain како блокчейн со кој што ќе може да го водите во вашата компанија. Значи ова се само примери неколку, а понатаму ќе разговараме и за моменталните партнери кои што го земале за различен тип на примена. Значи VeChain генерално може да се сврсти во онаа категорија, значи не е само за транспорт, туку и во онаа категорија на Internet of Things. Затоа што идејата на овој блокчейн е да го поврзе, значи делот со транспорт со секојдневното функционирање на една компанија. Така да вие имате постојано информации преку ваквиот тип на блокчейн за тоа каде се наоѓаат вашите добра, колку добро имате на кое место и слично, што е пак на некој начин Internet of Things, односно поврзување на овие дигитални ствари околу вас и нивни постојан контакт со вас како единка која што е потребна информација за да речеме оваа компанија, например. Сега, можеме да видиме дека станува збор за исклучиво многу партнери, кога, да речеме, можеме да погледнеме на ваков тип на блокчейн, не се само многу, туку се и многу големи. Значи, прост пример, и тоа гледате, разделени се во одредени сектори, например, каде што не забораваме дека јас, например, кинеските не ги знам. Така да има овде и многу кинески компании кои што јас, например, не знам кои се. Но оние кои што ги знаеме со сигурност, значи прост пример, во автомобилната индустрија имаме BMW и Renault, со тоа што моментално само што склучи договор со Mercedes, ќе поразговараме за тоа малку подоцна, Fashion, Louis Vuitton, значи Louis Vuitton уште од самиот почеток, Breitling, моите омилени во однос на часовници. Имате Medical, Bayer, значи ова е едно од големите фармацевски компании, ако не се лажам, може да се некои кинески компании, сега ги зумираме за подобро. Значи имате во енергија, добро, не ги знам искрено,
логистика, Schenker и DHL, мислам дека сите вие ги знаете, значи ова се големи компании кога ги станува збор. Сега Телеком, ова се, гледате, China, сега они имаат и доста нивни локални, со оглед на фактот дека тоа не го напоменав во почетокот, VeChain преку Sanilo представува еден од оние уникатни големи корпорации, корпоративни блокчейни кои што потекнува од Кина и кои што до сега е единствениот кој што е легален во Кина, затоа ќе поразговарам малку во следниот линк. Значи, во околу ритейл, значи Walmart, China е целиот моментално организиран од самиот VeChain, овие други искрено се некои помали, не ги знам искрено. Потоа имаме Carbon Sustainability. Ова е една многу интересна работа за која што ќе разговараме, H&M, и ќе ви покажам како Mercedes моментално го користи VeChain за да ја намали користењето на јаглерод во неговото производство. Интересно, ќе ви го покажам во следниот дел. PwC, тоа е исто така познато, можам да замислам. Тоа се DAPS, што моментално не се толку битни, Research партнери, Community Builders, значи ова се некои дополнителни работи кои што може да ги погледнеме овдека, но дополнителни компании кои што работат заедно со нив, со тоа што гледаме дека имаат и партнерство со Crypto.com, Bitrue, исто така уште една менувачица. Сега, значи ова е чисто да погледнете кои се нивните партнери до сега. Сега, на крај ќе направиме техничка анализа, ќе го оставам ова на крај, да видиме каде се наоѓаме моментално. Со тоа што ќе започнеме моментално со вести, да видиме што моментално и кои се нивните нови партнерства кога станува збор за VeChain. Значи, интересна работа е тоа што VeChain е единствениот легален крипто проект во Кина. Значи, запамтете го тоа. Една од главните причини поради кои што јас на вистина очекувам, значи кога ќе го добиеме дното, ова ќе биде едно од првите проекти кои што ќе ги внесеме во нашето портфолио. Значи, на вистина, значи ова не е само заради тоа што јас го правам за Бобан, но во крајот на сето ова, значи јас на вистина го почитувам мојот проект. Ова беше и дел од моето претходно портфолио во 2021 година, иако не можам да кажам дека има голем профит, со оглед на фактот дека имаше проблем со овие, нели, supply lines кои што беа блокирани, така речено, но верувам дека како единствен крипто коин кој што е легален во Кина, тој е единствен коин кој што вие легално може да го поседувате во Кина, не само тоа, него Кина, ова е во 2021 година, негде на крајот, значи дава сертификат на овој блокчейн за неговите достигнувања во Кина. Значи замислете колку сега повторно, верувам дека он има некој дел таму што нели, му го даваат сето ова и му го дозволуваат, со оглед на фактот дека ниту еден крипто проект не е дозволен носен овој, но тоа не е битно. Значи, гледате го ова како една од оние, како да кажем, уникатни работи кои што овој блокчейн проект, кој што го имате во вашето портфолио, ќе го разликува од останатите. Во превод, ако поголемиот дел од вашите блокчейни во вашето портфолио моментално се заречем со база во Америка, ако се случи било каков тип на законодавство кој што ќе биде против блокчейн технологијата, вие ќе имате проблем со целото ваше портфолио. Додека, ако во оваа ситуација имате дел од нив кои што се во Америка, потоа имате Cardano кој што е глобален и е против западниот свет, практично се фокусира многу на поисточниот и јужниот, односно Азија и Кина, плюс го имате VeChain кој што е базиран во Кина и кој што Кина го заштитува, така речено. Значи, вие фактички имате и геологистички блокчейн криптовалути кои што се со различни корени и ако нешто се случи, да речеме, од типот на законодавство кој што е прифатено од целата западна хемисфера, овие ќе бидат не афектирани, ме разбирате? Значи VeChain и Cardano ќе ви бидат заштитени со оглед на фактот дека ако најднаш се случи Америка и Европа да кажат дека ќе ги банираат сите криптовалути, не може тоа да го направат на Cardano и на VeChain со оглед на фактот дека истите скоро и да не се во Европа и Америка, ме разбирате? Така да гледајте, значи од секој сегмент кој што можете да го видите, да направите диверсификација на вашето портфолио со цел да се заштитите. Значи тоа е оно што постојано го зборуваме, дека мора да најдете начин како да го намалите вашиот ризик на портфолиото кој што моментално го развивате. Така да во оваа ситуација да имате VeChain кој што е легален во Кина е добра работа, затоа што во Кина ги банираше сите криптовалути освен VeChain. Значи, тоа е еден аспект кој што мора да го гледаме, кој што го разликува VeChain од сите останати криптопродукти. Така.
Исто така заборавивме нешто да спомнеме, значи VeChain самиот по себе, со оглед на фактот дека станува збор за коин кој што има свој блокчейн и кој што е своевидно дури и смарт контракт, истиот има свој тип на коин, односно како што се ERC20, овдека се VIP 180. Само да видам точно да го најдам, не се сеќавам точно на бројот. Да видам каде беше, само момент, се извинувам. Да, значи еве, сите оние блокчейн проекти кои се развиваат на VeChain моментално се VIP 180 коини, како што се ERC токените и значи овој истиот има свој блокчейн кој што фактички е стандард за сите оние блокчейн продукти кои што се развиваат на истиот. Сега, ако се сеќавате, ви спомнав дека моментално имаме партнерство, само момент, помеѓу VeChain и Mercedes. Значи, моментално Мерцедес има првенствено партнерство со Хидро, која што уствари представува компанија која што произведува суровина, во случајов се произведува алуминиум, кој што се користи во создавање на еден автомобил Мерцедес, со тоа што вели ова е посебен тип на low carbon алуминиум, кој што неговите состојки се директно следени уште во текот на самото производство од страна на VeChain. Така да Mercedes-Benz и Hydro го користат VeChain како блокчейн кој што врши директно следење на целото производство на Hydro со цел да утврди кои се основните состојки, така речено, од кои што се содржат во овој алуминиум, со цел да докажат дека истиот е low carbon алуминиум. Сега имаше дури и име овој посебен софтвер, да, значи Tag, Trace и Trust, тоа се уствари посебен тип на VeChain-based солуција фактички, софтвер, кој што буквално го користи целиот процес на производство на ваков тип на материјали со цел да покаже дека уште во целиот производствен процес и на крајот е најмало што може, дури карбон неутрална или пак е со многу мал процент на карбон овој тип на суровина која што е произведена. Со тоа што моментално ова е првото партнерство кое што го има со овие две компании во автомобилската индустрија и онаа која што произведува алуминиум, а од вториот аспект во истата ова, да речем, овој огранок, моментално VeChain има партнерство со Amazon, кој што, знаете дека и самиот Amazon има своевиден веб сервис и кој што и има своевиден клауд сервис, кој што моментално ги дава, нивните онлайн фактички алатки и моќ ги дава на VeChain со цел да може ваквиот тип на софтвер кој што го има создадено за практично вршење на трейсинг, на тракирање на carbon-based производи, да може да го даде како продукт на било која компанија која што сака фактички да покаже дека нивните продукти се со или многу мал или пак карбон неутрални. Значи на тој начин сега ова дополнително ќе се врши понатаму, но моментално е битно да се каже затоа што е доста ново, значи 24 декември. Идејата е дека Amazon ќе искористи својата хардверска моќ да му помогне на VeChain, кој што е фактички софтверот кој што треба да го направи, да го расшири овој тип на софтвер кој што може да им помогне на компаниите да докажат дека суровините или продуктите кои што ги имаат уште во целото производство па до крајот се или со мал или со неутрален карбон футпринт. И дополнително да кажеме дека моментално Кина гледа да го искористи ова во својата индустрија, со тоа што самиот VeChain преку Amazon ќе гледа ова да го достави во Кина, која што до 2060 година има најавено дека ќе биде карбон неутрална, односно дека нема да има карбон футпринт, односно нема да има загадување со јаглероден диоксид и моноксид. Со тоа што ова е голема работа, ако Кина нема друг блокчейн продукт, како што е единствено VeChain, и истиот го земе како софтвер кој што мора да биде воведен во целата индустрија, замислете колку е големо тоа со оглед на фактот дека Кина е една голема фабрика, односно најголемата фабрика во светот. Така да ова е нешто што топро чекам да видам како ќе излезе во светот.
Следно Samsung, но не Samsung за производство на мобилни телефони, туку Samsung, ова е Samsung Heavy Industry, која што ствари представува компанија која што е еден од најголемиот производител на бродови во светот, со тоа што значи моментално развиваат Samsung Autonomous Ship, со тоа што значи идејата е на VeChain да помогне при автономијата и сигурноста на бродови кои што се практично се водат самите себе си. Односно, оние Samsung Autonomous Ships се обидуваат што може повеќе да го намала бројот на екипаж и бродовите што може повеќе да бидат независни во својата работа и транспорт, со тоа што, како што кажавме, че самиот VeChain е еден од оние клучни блокчейни кои што специализира во транспорт. Така да замислете кога најголемиот производител на транспортни бродови, зборуваме транспортни бродови, во оваа ситуација сака, значи го прави ова партнерство со VeChain со цел да и понатаму продолжи во развивање во ваков тип на софтвер и независност на бродовите кои што понатаму значи се очекува да работат и комплетно сами, со тоа што дури добива и своевитен SOF Award, односно награда, како еден од најдобрите, значи ова е прв значи ваков тип на софтвер, значи претходно се користи обичен софтвер, ова е прв блокчейн based софтвер кој што добива ваков тип на награда кој што помага во осамостојување на значи на бродовите за транспорт во светот. Така да ова е доста битна работа и доста интересна и затоа, значи, ако се сеќавате она што ви го кажував, диверзификацијата на нашето портфолио во однос на првиот дел кој што го спомнав во видео, политичкиот центар на блокчейнот каде што потекува или пак од каде што има база, значи вториот би бил да најдете различни категории со тоа што, значи, ако се сеќавате, ние, значи, не знам дали сте го следеле нашиот канал, доколку не сте го следеле, може да најдете една цела плейлиста која што се нарекува категории на коини, која што има за цел повеќе од 20 видеа да ви објаснат кои се категории постојат на блокчейн проекти кои што може да бидат дел од вашето портфолио, со оглед на фактот дека многу од нас имаме различни преференции или пак гледаме во секој од овие различни категории поинаков потенцијал. Така да, имајте го тоа превид кога правите ваше портфолио да не ви биде само од една категорија или од еден тип на блокчейн коини. Затоа и VeChain како многу креативен проект кој што на вистина има real case, значи на вистина се користи, гледате, ова се магнати, ова се огромни корпорации кои што го користат. Mercedes, BMW, Renault, Samsung е овој градител на бродови, Amazon, значи тоа се огромни магнати, Walmart, да не заборавиме, значи тоа се огромни корпорации кои што моментално го користат затоа што има на вистина real use case. Следно, Walmart во Кина моментално вели дека значи најкористен блокчейн, значи сега повторно најкористен нормално кога е единствен, но идејата е дека значи се повеќе и повеќе Walmart се базира на технологијата на VeChain затоа што како што кажавме нуди една целосна услуга на тракинг од низиното производство до транспортот и до доставата до или продавниците или директно клиентите. Така да тоа е една многу битна работа која што моментално Walmart China вели дека значи вет како таков на вистина многу помага во организирањето на целиот овој процес. Значи тоа е една од многу интересните работи затоа што значи тие се Walmart China е еден од првите клиенти уште во 2017-16 година на VeChain, а моментално се повеќе и повеќе користат, тоа треба да ви каже доста. Сега овдека интересна работа, значи рековме Orbeon протоколот или ORBN е токенот, е базиран на VeChain, значи тоа е VIP180 токен, кој што моментално е дел од VeChain екосистемот, со тоа што идејата на овој блокчейн е доста уникатна, односно интересно за Orbeon првенствено е тоа што значи до сега знаете и сами дека акциите како такви представуваат харти од вредност. Истите не се дигитализирани и најчесто дури и ги немате. Значи, пример, ако вие купите сега акции во Amazon, вие немате соодветен документ. Вие имате, не знам, пример, на Forex имате профил на кој што стои дека имате акции на Amazon. Доколку падне Forex, вие немате ништо, така? Сега, Orbeon се труди моментално да направи дигитализација на акции, односно токенизација. Значи, во оваа ситуација вие ќе имате NFT токен кој што ќе представува акции од соодветна компанија.
Значи, замислите утре дека наместо хартија од вредност, например Amazon, почне да продава NFTs кои што представуваат своевидна акција во нивната компанија. Значи, се додека ги поседувате овие NFTs, кои што се non-fungible tokens, вие поседувате процент од Amazon. Значи, тоа е многу интересна работа и моментално Orbeon, базиран на VeChain, се обидува тоа да го направи. Значи, како што може да видите, преку VeChain вие може да направите целосна дигитализација и токенизација на цела компанија. Од нивните продукти, од нивниот транспорт, до нивниот HR, а и сега и до нивните акции, односно поседувањето на дел од компанијата ќе биде базиран на NFT кој што го минтате во оваа ситуација на овој Orbeon протокол и ќе го поседувате на тој начин. Со тоа што ова дополнително решава уште еден проблем, а тоа е counterfeiting. Значи, вие може да пробате, доколку станува збор за некој вид на книжен документ, да направите копија од истиот и да убедите некого дека вие навистина имате акции, например. Така, но не може да направите копија ако станува збор за non-fungible token. Што значи дека ова, што на почетокот спомнавме, може да биде користено за се, значи не само за компанија, туку за буквално се што потекнува од една компанија да добие своевиден non-fungible токен кој што представува право ваше да поседувате нешто во реалниот свет. Се разбираме? Значи, тоа не значи дека треба да биде само за акциите на компанијата. На тој начин се спречува овој дел, значи во оваа ситуација, anti-counterfeiting and disposal. Значи, anti-counterfeiting во оваа ситуација значи дека со токенизирање на одредени добра од, да речам, една компанија, без разлика дали тоа продукти или нивните акции или што и да е, вие фактички имате точно токен кој што се знае кој го поседува и се знае каков тип на права ви дава и тоа е многу реално, че вие може во секое време да го видите на блокчейнот и истиот е незаменлив, односно вие не може да направите копија од истиот, се разбираме? Така да тоа е уствари многу голема помош кога станува збор за counterfeiting, а посебно кога станува збор за скап тип на предмети, например. Следно, моментално VeChain организира, че ова е доста нова вест од 18 декември до 18 јануари ќе трае ова е оглас на кој што може да се приклучите и да дадете свој предлог за ова е химна фактички на VeChain, со тоа што ќе бидат избрани 11 победници кои што ќе делат околу $50,000 во VeChain, така да, нели, доколку имате креативност и сакате да се приклучите, само пишете VeChain Anthem, верувам дека ќе го најдете. И уште една работа пред да завршиме со нивните партнери, а тоа е UFC. Значи, ако мене ме прашувате, ова е еден од најбитните партнерства кои што ги имаат, значи поради неколку причини. Првата причина е тоа што на самиот почеток на bear маркетот, кога веќе се одеше надолу, они одлучија дека ќе платат $100 милиона на UFC за да бидат официјалниот блокчейн на UFC. Така, значи 5 годишен договор, со тоа што они има да издвојат $100 милиона на почетокот на самиот bull маркет за да направат ваков тип на партнерство. Значи, јас сум голем фан на UFC и VeChain, верувајте ми, е насекаде, дори на нивните мајци, со тоа што мене ако ме прашувате, тоа е доста добар начин да направите популарност за вашиот блокчейн, иако тоа не е правилно начин за да се докаже, значи, колку една технологија е добра, но е добар начин за да се дојде до како да кажем, соодветно средство со кое што вие ќе ги информирате луѓето дека постоите. Значи, вие може да бидете и најдобар блокчейн на светот, но доколку немате соодветен медиум преку кој што ќе ги известите луѓето, значи никој нема ни да знае колку сте вие добри. Тоа е проблемот. Така да VeChain прво е еден од најискусните. Станува збор за проект кој што е после 2013 bull маркетот, во bear маркетот 2014-2015 година, кој што до сега веќе има околу 7-8 години старост и еден од најстарите блокчейн продукти, но не е само тоа. Истиот е еден од оние кои што се најраспространети, но проблемот е што колку од вас разговараат за транспортни технологии, колку од вас разговараат за транспортни солуции? Никој. Така да големите корпорации и понатаму ќе го продолжат, да го користат и верувам дека неговата вредност само ќе расте со оглед на фактот дека колку е голема неговата вредност, односно парична вредност, зборам, колку повеќе вреди, толку повеќе неговиот токен ќе биде полесен за употреба. Значи, помалку токени ќе ви биде потреби за да може да го користите самиот блокчейн за некоја реална примена на вашата корпорација. Така да, затоа и верувам дека има use case, а колку повеќе има use case, а транспорт има постојано. Така да вие
треба да немате потреба од транспорт за овој коин да нема корисност. Затоа и истиот изгуби на корисност во текот на 2019-2020 година, кога транспортот едноставно запре. Така да во оваа ситуација, кога сето тоа веќе се решава, треба да се случи некоја нова пандемија за VeChain да падне повторно. А имавте претходен bull market во кој што VeChain не го достигна максималниот потенцијал со оглед на фактот дека беше спречен поради блокадата на транспортните солуции, да речеме. Сега, ќе погледнеме околу неговата техничка анализа моментално, VeChain, наспроти USD. Значи, моментално можеме да видиме дека од претходниот bear market, значи во новиот bull market, еве ќе погледнеме каква била неговиот перформанс, можеме да видиме дека успеал да ги пробие 4 нивоа на Фибоначи секвенцата, што значи дека на вистина имал соодветен профит за оние кои што инвестирале рано во овој продукт, значи не го забравајте тоа, оние кои што инвестирале рано, со тоа што во оваа ситуација моментално можеме да видиме дека се наоѓаме во корекција, со тоа само да погледам дали сме под, не верувам, да, сме. Значи сме под 70% од Фибоначи секвенцата, како и за многу други криптопродукти, со тоа што, ако се, значи, пак ќе кажам, ние на почетокот правевме анализа за алткоини, но одлучивме дека треба да престанеме со оглед на фактот дека треба да видиме кои од нив ќе преживеат. Сега гледаме дека самиот VeChain на вистина има голема шанса не само да преживее, туку има многу голем развој во текот на 2023, 2024 па и 2025, кој што би требало да биде крајот на самиот bull market. Со тоа што гледаме дека уште во првиот пат кога сме правеле оваа анализа, сме утврдили дека ова ќе биде најдобриот момент каде што ќе треба да направиме акумулација на VeChain, а моментално цената се наоѓа точно таму. Така да, отприлика, значи, знаеме што зборуваме и моментално е еден од оние кои што е многу близок, значи како што ова кога го споредите со Биткоин и со сите останати е буквално на сите исто. Односно, се уште го чекаме преклопот на бранот на моментум, каде што сигналата ќе помине над базичната и каде што ќе имаме утврдување на дно и промена на трендот и ќе биде еден од основните знаци кој што ќе ни покаже дека сме утврдиле дното на биткоин и очекуваме корекција на цената нагоре. Со тоа што моментално овој месец се уште не е завршен, се уште чекаме да видиме дали истиот ќе испадне под оваа месечна значи оваа месечно ниво, и да видиме дали истата ќе се задржи над него, затоа што веќе имала еден обид, да видиме како моментално ќе се одвива во текот на овој месец до крајот. Сега пак зависи од целиот пазар. Че знаете и сами дека моментално се зависи од тоа како ќе се одвиваат работите со биткоин, кој што моментално го води целиот пазар. Интересно што треба да забележиме за овој коин моментално е дека се наоѓа во даунтренд, односно во овој канал, кој што верувам дека првото излегување од истиот и официјално успешен ритест на истиот, ќе значи влегување во следниот bull market и тоа би било неговото дно. Со тоа што гледаме дека имаме два обида со излез надвор од овој канал, каде што цената не успела да се задржи, односно имаме неуспешни обиди за ритест на горната граница на овој канал, како што кажав уште еднаш, значи излегување од ова ниво нагоре над горната граница на овој канал, кој што моментално паѓаме, ќе биде првиот момент во кој што ќе можеме да разговараме за успешно утврдување на дно на цената на VeChain, затоа и моментално не купуваме. Че гледате дека моментално се обидуваме да држиме најголеми по market cap коини со цел да не се случи нешто неочекувано, затоа што без разлика колку проектот е добар, некогаш поради наједноставни причини кои што, значи, можеби ќе бидат касно доставени до вас, може да се случи да изгубите многу пари. Значи, пак ќе кажам, јас не велам дека VeChain ќе пропадне, но сепак, значи, кога станува збор за крипто проекти, многу е попаметно да користите и да чувате во оваков тип на длабок дел bear маркетот, многу поголеми, значи, нашите моментално, како што можете да видите и сами, сега ќе ви покажам која е разликата. Значи, Ethereum со 147 билиона, значи моментално користиме и имаме Ripple со скоро 18, ADA со скоро со 9 и Polygon со 7,1 билион. За разлика од 34-тото место на VeChain кој што има само 1,1 билион. Не велам дека тоа е мала количина, но истиот ќе има многу подобра заработка кога ќе влеземе во следниот bull market, затоа што за да би се дуплирала заработката од VeChain, он треба од еден да се качи на 2 билиона и вие ќе имате веќе 100% заработка
во однос на оно што сте окупира. За разлика од тоа, за да имате 100% заработка, на пример, од Cardano, вие треба од 9 да се качите на 18 билиона. Тако е полкадот од 5 треба да се качите на 10 билиона, се разбираме? Така да затоа оние со мал маркет кап, со помал маркет кап се многу попрофитабилни кога станува збор за следниот bull маркет, за разлика од оние со поголем. Но додека се наоѓаме моментално во дното, кое што се уште не знаеме дали е утврдено, е посигурно за вас да ги држите вашите средства во поголеми маркет капови, кои што првенствено треба многу повеќе пари да изгубат за да пропаднат, за разлика од помалите. И падот на поголемите маркет капови е многу помал за разлика од помалите, кој што досега е докажано, затоа што колку е поголем маркет капот, толку средството е посигурно и има поголеми шанси да преживее ваков тип на масивни bear маркети. Ќе напоменам уште еднаш, јас верувам во долготрајната корисност на VeChain, со оглед на фактот дека сите овие партнери кои што ги спомнавме се добиени сега. Во средината на bear маркетот, првите како што беа Mercedes, Amazon и останатите се добиени буквално пред само да речем една недела, две, така да ова се нови партнерства кои што треба на VeChain да му даваат дополнителна сила кога ќе успееме да го утврдиме дното на биткоин. Гледате дека моментално од ваквите партнерства немаме скоро никаков позитивен исход во цената на VeChain, но тоа ќе се смени кога конечно ќе утврдиме биткоин дно и кога конечно ќе почнеме постепено да се движиме кон следниот bull маркет, а за тоа ако се вратиме на месечно ниво, значи јас верувам дека ќе почне да се случува официјално од црвената линија која што е мај 2023 година, што представува една година пред халвингот. За да го покажеме ова, ќе се осврнеме на биткоин чартот и ќе го покажеме тоа на халвинзите. Значи можеме да видиме дека една година пред халвингот официјално имаме крај на bull маркетот, на bear маркетот и официјално движење нагоре. Значи прост пример. Имаме халвинг во јули 2016, значи во јули 2015 година веќе се случува. Значи ево, јули 2015 година имаме официјално крај на овој период на bear и дно и од тој момент имаме движење само нагоре. Така, следно. Значи затоа е толку битна една година пред халвинг. Следен халвинг имаме во мај 2020 година. Разликата во оваа ситуација е тоа што ова е COVID. Да не беше COVID, ќе сме се движеле само нагоре. Така да имате го тоа превид, ова е да речем еден од оние исклучоци, каде што можеме да видиме дека во мај 2019 година ние сме имале движење нагоре, но ова е период на COVID и затоа не можам да кажам дека сме успеале да се придвижиме солидно, но ако го провериме истото и во оваа ситуација, ноември 2012 од ноември 2011 ние имаме само движење нагоре. Така да досега од 2 од 3 bear маркети, значи од една година пред халвингот се движиме само нагоре. Со тоа што не заборавајте, овдека би било иста ситуација доколку не беше COVID случајот и гледате дека иако имаме COVID случај, значи ако не сме имале позитивен сентимент, ние немало толку брзо да се придвижиме во следниот bull маркет. Така да верувам дека ќе биде истата ситуација, односно кога ќе дојдеме во момент да се придвижиме до една година пред самиот халвинг, тоа е мај 2023 година, очекувам дека од тој момент веќе нагоре ќе се движи целиот bull маркет, затоа и велам дека треба да се стрпиме малку, никој не очекува профит веднаш, затоа и почетокот на 2023 година ќе биде доста нестабилен, но тоа не го менува фактот дека треба постепено да почнеме да правиме истражување за тоа кои ни ги сакаме во нашето портфолио и зошто. И ова е многу добар начин тоа да го направиме со оглед на фактот дека имаме доста време до мај 2023 година кога очекуваме сето ова да се движи нагоре, но VeChain, јас значи генерално како представник на нашата група, кој што е исклучиво задолжен за каналот и за едукациониот материјал, техничката анализа и фундаменталната, е исклучиво заинтересиран во VeChain и верувам дека ќе биде повторно дел од нашето портфолио, но откако ќе го утврдиме биткоин дното. Така да јас се надевам дека Бобан е задоволен со нашата анализа, иако имаме понатаму ќе имаме многу повеќе ваков тип на видеа, значи ќе се фокусираме во едно видео да разложиме еден цел проект, кои се неговите партнери, кои се неговите идни надграби кои што ги очекуваме, иако за VeChain моментално нема многу вести, не го забравяйте фактот дека се наоѓаме во најдлабок дел bear маркет. Колку повеќе ќе влегуваме понатаму, ќе видите како се повеќе ќе добиваме вести за одредени проекти и многу повеќе
ќе бидеме активни во однос на алткоините за разлика од главните коини на кои што моментално се држиме. Така да каналот наш ќе биде со многу побогата содржина во моментот кога конечно ќе завршиме со ова биткоин дно, но за жал во моментов мораме да се фокусираме на истото затоа што е исклучиво битно со цел да знаете во кој момент веќе ќе почнеме да правиме диверзификација на портфолиото, а тоа сигурно нема да се случи пред да успееме да го утврдиме дното. Уште еднаш ви благодарам, ова можеби ќе биде на интересна работа да додадеме нашиот канал, односно оние кои што на вистина ни помагаат, ние ќе им пристапиме и ќе им понудиме доколку сакаат да направиме некое видео за нив, значи тоа да биде еден мал токен на ценење од наша страна на вашиот труд, така да значи има неколку луѓе кои што на пример јас лично би сакал да го направам тоа за нив, но нели постепено ќе им придеме на овие луѓе и лично ќе ги прашаме што би сакале да гледаат, да речем, во наредниот период и ќе гледаме тоа да го вклучиме во нашата работа, во нашите анализи, така да тоа е, како што кажав, како ние понатаму ќе пробаме да соработуваме со оние кои што најаки соработуваат со нас, со цел да вратиме дел од енергијата која што вложиле во информациите кои што ни ги дале нас. Уште еднаш ви благодарам за поддршката, се надам дека ова беше информативно видео како и секогаш. Знаете и сами, значи нашиот канал е бесплатен, вие сте нашата реклама. Доколку сакате ова и понатаму да продолжи да функционира или пак повеќе македонци да научат за истото, слободно информирајте ги, значи не наплаќаме и нема да наплаќаме во иднина за нашиот материјал. Се што бараме е кога веќе го работиме ова бесплатно да биде доставено до што може повеќе македонци во светот со цел нашата работа да не биде залудна. Така да би ви благодарил доколку може да направите еден да речем мал гест на помош и да го доставите до оние луѓе кои што би сакале да научат нешто повеќе за крипто секторот кој што се повеќе и повеќе се развива во светот. Ви благодарам уште еднаш, имајте добар ден, ќе гледаме во текот на овој ден да го направиме видеото со Никола за подкастот Крипто Муабети, во кој што ќе разговараме за кои се нашите моментални портфолија, а кои ќе бидат следните во текот на следниот bull market 2024-2025. Ова е само генерален осврт. Значи немој да ги земате овие како финансиски совети или пак како тоа мора да ги имаме овие токени. Не, ова е само разговарање помеѓу двајца криптоентузијасти кои што ви изложуваат кои се нивните мисли во однос на следниот bull market и моменталната состојба и кои се коините и токените кои што гледаме дека имаат највеќе потенцијал и зошто. Така да се надевам ќе уживате и во тоа видео, ќе го објавиме во текот на овој ден доколку успееме да го направиме, ќе добиете шорт. Останете со нашата програма и понатаму. Ви благодарам уште еднаш и имајте добар ден. Поздрав од Криптогемиџија и од топлата Малта.